Под мотото „Секое дете заслужува училишен прибор и опрема за успешно образование“, Интеракт клубот Кочани Виница организираше забава со хуманитарен карактер. Истата се одржа во ноќниот клуб Аква во Кочани, а младите ја покажаа хуманоста на дела. Собраните средства од забавата младите членови на клубот ги искористија во хуманитарни цели, да им помогнат на учениците од социјално загрозените семејства од Основното училиште Раде Кратовче. Им донираа пакети училишен прибор. Интеракт е клуб кој се занимава со општокорисно добро, сака да помогне на што е можно поголем број луѓе и многу сум среќна што можам да кажам дека успешно го завршивме првиот во низата бројни проекти. Тоа беше забавата која организиравме со цел да собереме средства за да се помогне на социјално загрозените деца со тоа што ќе им донираме училишен прибор. Сега се наоѓаме во училиштето Раде Кратовче и дониравме прибор за 40 деца. Благодарност до Рик Јуниор, кои се погрижија за овие пакетчиња. Многу сме среќни што ги дониравме нашите средства кои ги собравме во една ваква убава цел, да помогнеме на деца кои сакаат да одат на училиште, со наш мал символичен додаток кој се надеваме дека многу ќе ги израдува. Пакетчето се состои од две тетратки, молив, пенкало, гумичка, острилка, линеар, боички и несесер. И иако од нас е малку, се надеваме дека општо земено на нив многу ќе им значи. Инаку, Интеракт клубот е најмлада гранка од фамилијата Ротари, после Ротаракт клубот, и во него учествуваат сите млади луѓе кои сакаат да бидат хумани и да придонесат до позитивни промени во општеството. Од Интеракт најавуваат и организирање на други активности во иднина. Јас се вклучив во овој клуб поради тоа што сакав да помагам на тие што не можат сами да си дозволат за основните потреби. Значи, ние помагаме на социјално загрозените фамилии и ги повикувам сите кои што сакаат да донираат и кои што се хумани да се приклучат во нашиот клуб. Ова е само почеток од мноштвото на хуманитарни проекти на кои што ние ќе работиме. Значи, ќе организираме и различни проекти, ќе организираме натпревари, забави и други работи. Најблизок настан што ќе биде организиран е одбележување на Интеракт Week или Интеракт седмица, настан што се одбележува насекаде низ светот, па со низа активности ќе биде одбележан и од нашиот клуб.